Комисијата за контрола на здравствени и етички прашања при Клиничката болница во Штип го заврши извештајот за починатата беровчанка. Ова денес го потврдија од болницата, од каде потенцираа дека записникот со сите наоди е доставен до ресорниот инспекторат. Во врска со починатата пациентка од Берово, постапено е по наредбата на ДСЗИ. Направен е записник на Комисијата за контрола на квалитет на здравствени и етички прашања и доставен е до инспекторатот. Сѐ што понатаму ќе биде побарано од страна на надлежните институции, ќе биде испочитувано. Стои во соопштението од болницата. Сепак, содржината на извештајот до Клиничката болница Штип за јавноста не ја откриваат сѐ додека тој не биде разгледан од Државниот здравствен и санитарен инспекторат. Оттаму исто така се воздржани во однос на неговата содржина, но за ТВ Стар потврдија дека понатамошните активности се во тек. Добиен е комплетниот извештај од Клиничка болница Штип и веднаш од страна на ДСЗИ е инициран вонреден стручен надзор до Министерство за здравство. Во овој момент детали не можат да се изнесуваат, бидејќи постапката сѐ уште не е завршена. Дополнително, од болницата со апел за зачувување на достоинството на здравствените работници и почит за нивниот ангажман. Уште еднаш би апелирале да престанат нападите на трудот на медицинските работници во борбата со ова зло кое го покуси буквално целиот свет. Да ги почитуваме здравствените работници, да ги почитуваме мерките за заштита, бидејќи состојбата е и така премногу тешка. Велат од болницата. Инаку, 41-годишната пациентка од Берово почина во саботата на инфективното одделение во Штип, а нејзиното семејство посочи на несоодветен третман, пошто беше инициран и вонреден инспекциски надзор.